Основците во Неготино полагаа екстерно тестирање речиси без отсуства. Од хаосот кој се случуваше низ училиштите ходници, очигледно не само учениците, туку и наставниците му се исплашиле на екстерното тестирање. Сепак околу 800 ученици од двете основни училишта во Неготино денеска полагаа тестови по математика и граѓанско образование. Директорката на Основното училиште Гоце Делчев, Весна Јованова, вели дека за подготовките за овие тестирања и цела вечер не спиела, но дека трудот се исплаќа, па денеска само неколку од учениците предвидени за тестирање биле отсутни. Па досега екстерни тестирања течат во најдобар ред. Значи, одзивот на учениците е голем. Има мал број на оправдани ученици. Значи, денес вкупно се тестираат 440 ученици во два термина. Одредени се тестатори, од наставници кои не држат часови по математика, наставниот предмет математика и граѓанско образование. Сега за сега првиот термин беше сѐ во ред, се надеваме дека ќе продолжи така. Сѐ беше во нормала, меѓутоа по барање на учениците и на наставниците имавме и посебни дополнителни, значи повторување на материјалот наназад да бидат спремни, подготвени учениците. Ова значи уште околу 600 ученици. Директорката пак на Основното училиште Страшо Пинџур нагласува дека денеска сѐ поминало во најдобар ред и дека само деветина ученици се отсутни на денешното тестирање. Јас и наставниците досега сме задоволни од присуството, а мислам дека и наредните денови ќе остане така. И покрај протестите на учениците, оценката која ќе ја добијат од екстерниот тест ќе биде впишана во свидетелството и ќе влијае на вкупниот успех на ученикот.